Кинескиот Чери се пофали дека досега има произведено 15 милиони возила. Компанијата, основана 1997 година, всушност се изговара Кири, но кинезите тогаш погрешно ја направиле транскрипцијата на англиски. Затоа пак не грешаа многу во напредокот. Со производство започна 99-та под лиценцата на Seat, а после само 4 години станаа најголем кинески извозник на автомобили, што се и ден денес. Тогаш започна и со собствен развој на возила и погонски агрегати, во кои беа вклучени и западни фирми, меѓу кои и Пининфарина. Иако е државна компанија, Чери, за разлика од другите кинески производители, не се залетуваше со амбициите и преценувањето на своите потенцијали, заради што се развиваше побавно, но постабилно. Така стигна до производство од 1,9 милиони возила, колку што изнесуваше лани, од кои повеќе од половина се извезени во околу 100 земји ширум светот. Има развоен центар во Франкфурт, кој работи веќе 6 години и, иако преку разни бизнес релации, неговите возила на некои пазари се присутни уште од поодамна, никогаш ја нема директно нападнато Европа. Тоа ќе се случи откако ќе започне со производството на своите возила во поранешната фабрика на Нисан во Барселона, веројатно идната година ова време.